Па еве денес можам да кажам на најеколошкиот ден, денот кога се слави светскиот ден на планетата Земја, ден кога насекаде во светот луѓето со висока еколошка свест спроведуваат разни еколошки акции и кампањи за заштита на планетата Земја и ние овде во општина Деврца креваме едно симболично еколошко востание и стануваме дел од сите тие еколошки акции. И можеби, можам да речам, да не видам претенциозен, можеби денеска и најсилната еколошка акција во светот се случува овде во Деврца. Целта на оваа на овој протест е уште наш граѓаните да кажат не на решението кое што го спрема Министерството за животна средина за локација за регионална депонија во село Годевје, општина Деврца. Овде уште една сакаме да го повториме она што граѓаните го кажаа на референдумот кој што се одржа во октомври месец, да кој јасно и гласно се изјаснија против изградба на регионална депонија на подрачјето на општина Деврца. Никој нема право, ниту јас како градоначалник, ниту советот на општината да дерогира на таква одлука која што е донесена на најдемократски начин преку најдемократскиот облик на лично изјаснување референдумот. Дали сте се сретнали со претставниците на централната власт, со премиерот или ресорните министерства во овој време? Ние сме имале состанок, односно заедничка координативна средба во организација на ЗЕЛС и со премиерот и со министерот за животна средина, на која уште еднаш беше јасно, потенцирано и кажано, дека според изработената студија за заштита на животната средина, локацијата треба да биде во Деврца. Не може да се реализира идејата додека народот се спротиставува, а народот никогаш нема да пристане на реализација на една таква идеја. Всушност, владата ние ја избравме, владата не е странска, владата е наша. Институциите се наши и тие треба да работат според нашите желби, нашите потреби и според доброто на сите луѓе во Македонија. Ова е еден протест каде што ние сакаме да ги пласираме вистинските аргументи, она што го правевме и минатиот период. Да ги пласираме вистинските аргументи зошто овде не може да се гради депонија. Се надевам дека ова ќе биде последно и ќе стимулира владата на вистина да развие една јавна дебата и да ги преиспита своите одлуки. Доколку и повторно продолжи со истата намера да депонијата, регионалната депонија за југозападниот регион на Македонија биде во Деврца, се разбира дека општина Деврца и ние како координативно тело ќе продолжиме со протести, а можеби нема да бидат само протести, ќе бидат и други акции со кои што ние ќе преземеме мерки, можеби на интернационално ниво, секако дека ќе следат и правни постапки со кои што ние ќе докажеме дека нашите факти се реални и мора да бидат земени во предвид. Деврца историски е создател на македонската држава. Деврца археолошки е златен рудник на историјата на генерации и генерации, илјадници години кои што живееле тука на овие простори. Деврца хидробиолошки гледано е изворот од каде што се напоива Охридско езеро. Деврца културолошки е создател на многу нешта кои што започнале за прв пат во нашата држава. Сите овие работи ќе ги изнесеме една по една и ќе ги елаборираме во тек на говорите. Јас накратко само ќе ви кажам, Деврца е изворот на најчистата регистрирана питка вода во Европа со официјално најголемиот извор на вода за пиење, сини вирови кој што исфрла 680 литри во секунда. Тоа е огромна количина на вода и официјално е прогласен за најголемиот извор на питка вода во Европа. Ви кажувам дека и Деврчани ќе преземат радикални мерки. Прво ќе прогласат непослушност, па потоа ќе прогласат, да не речам, некоја независност каде што ќе ги блокираат 24 часа овие премини. Нема Деврчани да дозволат во нивниот регион да се таложи отпад од неколку града. Значи, ова е најубавото место, перспективата е да имат во овој регион рурален туризам, да се населат млади кадри, а не ние едноставно да се иселиме. Навистина сме изненадени од начинот кој што го избрал некој за да формира депонија, такво нешто. Не се слагаме ние, овај крај секогаш е чист и чист ќе остане. Во смисла на природата.